Ako ne se vratam do utreveća, na Šaraće se zadržam podolgo. Ne sakam samo da si ovde. Ovo sve da sa Bareće go fatiš autobusa to pravo za Skopje, važi? Može mi sama da te čekam. Ne, ne. Во среда се бајле право за Скопје. Одам, ме чекаат. Се дојде ми или сака да не изморат? Ќе дојдат. Нема друг избор. Се порано да се сетам. Се договоривме да се видиме со Санде и Мојсо. Јас сум Мојсо. А. А она е Санде. А. Целиот ден сме горе. Видовме, дојдовте сами. Значи, го одржавте зборот. И ние ќе го одржиме. Ние сме без оружје. И вие исто така. Тогаш да бидеме рамноправни. Штом сме тука,
Месо це ви кажа. Да го чуеме вашиот одговор. А... Овде сме... да слушнеме што се бара од нас. Речено вие, ни треба Джемо, жив или мртов. Земи ги сите. Джемо е наш пријател. Како брат ни е. И шериф Желина ви беше како брат. Тоа е друго. Тој ни изневери. Глупости. Джемо ви даде секому по 1500 златни Наполеони да го ликвидирате шерифа и да му се придружите нему. Точно е. Но со Джемо сме баджанаци, водиме две сестри. Джемо Хазби е држи невенчана зашто има веќе една жена. Според тоа, вие пред законот не сте во родбинска. Верата тоа не го дозволува. Но нашата нова држава тоа не го дозволува, јасно? Јасно, јасно. Времињата се изменија. Уште 3-4 бандички околу Тетово и Гостивар сте. Од 300 души колку што бевте со Джемо, останавте само вие четворица. А имате жени и деца во Горјане. Нели е подобро да разговараме за тоа како да се извлечете од кашата во која што сте? Да разговараме. Ние сме јасни. Ни треба Джемо жив или мртов. Се што е контрреволуција и реакција во овие краишта се надева на него. Ако го ликвидираме Джемо, ќе се скршат сите надежи на оние кои работат против нашата држава. Затоа и не интересирате вие. Нам ни треба Джемо. А ние? Што ние? Како што ние? Што ќе биде за нас? Извалкани сте со убиства, грабежи, закани. Па сепак ова ќе ви биде олеснителна околност. Тоа не значи ништо. Тоа значи многу. Што многу? И за сега тоа е доволно за вас. Дури и од повеќе. Сега сакаме да знаеме. Ќе го имаме Джемо или не? Најдосна за ден-два. Ќе го имате Джемо мртов. За ден-два. Ќе го имате мртов. Спиеш ли?
Требаше веќе да се дојде ли? Ако се задржа во Ѓурѓевиште, најдобро дојдете да се земе последната прошка. Ова сепак мошно долго трае. Уште малку па цели 4 години. Кога понекогаш ќе наминам в село, децата не ме препознаваат, се кријат од мен. А и нивите ни изорани, коров изникна на нив. Нивите не ти се орани, ма, куќата ти е полна. Три кревети. Шпорет на дрва. Ормани, душеци. Злато! А да ги ораше нивите, ќе го имаше ли сето тоа, а? Не, Дуљо. Сигурно не. Ама децата? Што, бре, децата? Ти не си ни првиот, ни последниот, што ги гледа деко купати во годината децата, бре. Може би имаш право. Ни првиот, ни последниот. Ако ова ден не завраши секако што треба, ќе бидеш толку со децата, што просто на глава ќе се качат. Не знам како се тоа ќе заврши. Не сум сигурен. Не сум сигурен зашто и те реджемо. Лисица е тој. Лисица. И многу нечесен со нас. Они е 400 златни напалеони од Никлуша. Каде се? Прашувам, каде се? Парите за осите од чајата во Тетово. Најмалку 1000 парчиња во злато. Каде се? Еве, прашувам, каде се? Кога ја грабна Хазбија, ми вети 20 златника и се заколна. Еј, се заколна дека ќе ми го поклони џепниот часовник. Се заколна и ништо од сето тоа. А неговата куќа во Симица е наполни догоре. Тоа знаеш. И затоа јас мислам дека сепак за него најдобро ќе биде ова. А ти што молчиш, а? Може би најправедно. Ама и најтешко. Тешко. Зошто тешко? Ајде, кажи ми, зошто тешко? Се чини дека доаѓа, ама не е сам. Како не е сам? Со него има човек. Хазби. Пак ќе води со себе. Биле во Албанија, туку. Таму е посигурно. Многуѓето ни се пријатели. Сака да не гледаат почесто.
Sve mu svoje vreme. Rešat, pomogli mu na nasip okolo konjite. Sega koja sme razrečeni, najvažno je da se preorganizirame. Zato treba da odime u Grciju. Веднаш. Јас во Грција не одам. Ке одиш? Веќе сега во Грција имаме околу 6000 наши. А ке имаме најмалку уште толку за 2-3 месеци. Ке одиш. Зашто тоа е наша војска. Не. Во Грција не одам. Овде имам жена, деца. Селаните очекуваат да сум покрајнив, а не таму. Што мајка барам таму? Што? Алие, ако треба, ќе одим. Па ти се заколна, Алие. Не. Се заколнав, но... Во Грција не одам. Бесата е света работа, Алија. А ти си играеш со нисе. Немој да помислам лоши работи. Зашто ти веќе еднаш ја имаш прекршено? Што? Што сакаш да кажеш со тоа? Алија. Сакаш да кажеш дека сум ме прекршил бесата, тоа ли? Не сум навикнат било кој така да зборува со мене. Джемо, изморени сме сите и нервозни. Да го ставиме договорот за утре. Утре првен ќе одиме во Ѓурѓевиште. Таму ожата ќе не снабди со храна. И оттаму право Грција. А сега на спијање. Ке ни треба здрав сон. Ќе спиеш? Не. Не ми се спие. Тогаш, чувајте и внимаве на мене.
Знам. А сега златото. Кое е злато? Неговото. Не е кај мене. Кај тебе. Не е. Кај тебе. Овде е неговата глава. Еве. Ver, ver, ver.
Сега што ќе биде со нас? Thank you.